novije ljetne goreštine. Se nadam da će biti malo pod zaskrijeno sonce i će biti poprijatno. Ki imame igri za site возрасти, društvene igre za site возрасти, kako i igranje šah. Во тој ден, во тоа време, ќе присуствуваат сите наши ученици од нашиот клуб, Цар Викули. Истовремено ги покануваме и сите деца, и без разлика, и сите кои се заинтересирани за да играат чах и за друштвени игри, да не посетат. Така. На мене тоа е за деца исклучиво или е препорачливо за да ги анимираме малку дечињата? Препорачливо е секако за деца, но имаме, еве, кога зборуваме за тие друштвени игри, возраста не е битна, тие се направени по возрасти, а шахот нема возраст. Може да играт кој сакат, со кого сакат. И, так. Кога спомнавте за друштвените игри и за помалите деца, и те како тие се препорачуваат да се играт и што повеќе да се користат тие друштвени игри. Знаеме, живееме во едно современо време. Колку е современо и е позитивно, толку е негативно. Целта на самиот шаховски клуб и шаховска школа, еве, да ја спомнам и школата, и тие друштвени игри е да ги оттргнеме децата од мобилните и компјутерите.